Затворениот градски пазар е еден од главните капитални проекти кој ќе започне да се реализира следната година. Проектот ќе го реализира самостојно локалната самоуправа. Во изминатиот период завршија геомеханичките испитувања на тлото и идејното решение за затворениот пазар. Како прв проект предвиден со реализација на покриен градски пазар. Тоа е воедно десети капитален проект ветен во изборната програма од локалните избори. Реализацијата ќе чини почетна 12 милиони денари, средства кои општина Велес ги издвои од сопствениот буџет. Ова воедно е десетиот капитален проект кој го ветивме во изборната програма. Останатите девет се веќе реализирани. Првичната идеја за јавно-приватно партнерство не се реализира со оглед на тоа дека на јавниот повик не се јави фирма заинтересирана за проектот. Сепак надлежните не отстапуваат од идејата. Работите според планот треба да отпочнат во месец април следната година. Почетната инвестиција ни е 200.000 евра, кои што средства се предвидени во буџетот на општина Велес, меѓутоа имаме понатамошна изведба, зависи од динамиката на изведбата. Прво ќе го покриваме долниот дел од пазарот, како што можете да видите дека ова е веќе идејна 3D анимација. Исто така, тука идејниот проект е готов, го чекаме основниот проект со ревизија и да издадеме дозвола за градба. Очекуваме неговата целокупна завршна ситуација, односно почетокот на градбата да биде негде околу почетокот на април месец. По целокупната издадена документација, дозволи и сѐ она што е потребно. Објектот во кој е предвидено да има и комерцијални продавници ќе се простира на површина од околу 4000 метри квадратни.